Во екот на спремањето зимница за претстојната зимска сезона, на денешниот пазар во Штип продавачите велат дека повеќето граѓани завршиле со подготовките и дека вреќите полни со ајварска пиперка најверојатно ќе си ги вратат дома. Продаваме патлиџани, пиперче нешто, ама тешко иде пиперчето нешто. Патлиџано добро е, а пипер трош патлиџано. И па има 40 розов, црвен 30, 20, спрема робота. Прилично се троши. Троши. Колку е цената? 20 денари. Најмногу потрошувачка денеска имаше на модриот патлиџан, на пченката, како и на холандската сорта патлиџан, за кој трговците велат дека во последно време е повеќе побаруван од потрошувачите. Таа ние трета година го продаваме. Иначе холандско семе. А многу повкусен е. Многу се троши, најмногу го трошиме него. Го знаат луѓето и идат зимат си. И за евери стават, и за така за пржење многу вкусен. Многу повкусен е. Колку е цена? 10 динара е парче и 3 за 20, помаленкички, помлади. Таа е наше производство, црно и тај. Да. А многу повкусен е од црниот, од модриот што викате. Да. 5 динара, па комај веќе и понаправија, тие се поситни за нешто, за, како да ти кажам, за прават разни работи, печат, пустат. Зеленчукот и овошјето се сопствено производство на самите трговци. Тоа е лично наше производство, не е под фолија, сочна краставица, стара градовска краставица. Се трошат ли? Па се трошат. Колку е цената? Цената 30, 25, 20, некогаш зависи од потрошност, од луѓето како имаат желба. Сепак цената на ајварската пиперка во овој период е пониска од пред две недели, кога цената се движеше од 30 до 40 денари за килограм, сега цената изнесува од 20 до 30 денари.